Вработен во затворот Шутка тврди дека добил отказ од политички причини. Љубомир Божиновски, кој повеќе од една деценија работел во казнено-поправната установа, бил избркан од работа поради, како што вели, неговите активности во опозициска партија. Предупредува дека последниве месеци надлежните засилено работеле на бркање работници од повеќе институции оти биле членови на други партии. Како што знам и од мои многу блиски луѓе, ова се случува одеднаш во повеќе институции моментално. Истото се случува, буквално лов на вештерки од ВМРО, што сме членови и што имаме политичка активност во ВМРО. И после проблемот е што оваа влада кажуваше дека ќе ги врати 600.000 млади, меѓутоа со ваквите постапки еве се гледа дека се повеќе и повеќе ќе избегаме од тоа. Божиновски во затворот на почетокот работел како информатичар, пошто бил унапреден во виш полицаец. Тој кон крајот на минатата година бил обвинет од колега дека физички го нападнал, но според неговите тврдења, сведоците не го потврдиле тоа. Комисијата донесува одлука да се казнам парично 20% еден месец. Е, сега потоа директорот ја мени одлуката во бркање. Иако спротивно од комисијата. А причините беа наведени дека сум го оставил наводно, не наводно, туку сум го оставил оружјето на моето работно биро, кај што работам во мојата работна просторија. Тоа ја го направив, да, точно, меѓутоа зашто си одевме на кај дома, се спремавме за да си одиме, ние немаме задужено соодветна опрема за чување на оружјето. Ова сметам дека е дефинитивно политички монтиран процес, се со цел да се затишиме и да не укажуваме на тоа што се случува во државата. Го контактиравме директорот на затворот Филип Андов, кој вели дека Божиновски не бил избркан поради членување во одредена партија, туку дека направил тешка повреда на службената должност. Лицето Љубомир Божиновски од Скопје нема добиено отказно решение поради тоа што истиот е член на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Причините поради кои добива решение за престанок на работен однос е тоа што именуваниот на стражарно место, наречено пријавница, несовесно и небрежно раковал со службено огнено оружје пиштол, со што истиот ја загрозил личната сигурност и сигурноста на другите вработени. Божиновски ќе ја бара правдата на второстепена комисија за работен однос. Вели дека ја ужива поддршката од трите синдикати во затворот Шутка.